Dobro večer i dobrodošli u štedno izdanje na emisijata Motivi koja premijerno se emituva svaki petok na frekvencijata na televizija Orbis. Prisustvo to na dve lica od teatarskiot svet vo Bitola go koristime za nivno gostuvanje vo večerašnata emisija. Na moje ogromno zadovoljstvo, Dragana Bošković, која во моментов е уредник на драмската програма на Радио Телевизија Србија, и нашиот познат актер, господинот Ѓорги Олевски. Добро дојдовте. Добро дојдовте. Ви благодарам што одвоивте време во вашата работна седмица да бидете дел од нашата програма и секако да споделиме дел од овој разговор и од вашата интима со нашите гледачи. За почеток, господја Бошковиќ, вие ни доаѓате како представник дел од меѓународното жири на фестивалот на монодрама кој по 16-ти пат се одржува во Битола, па еве како стигнавте да бидете дел од ова жири? Ми позоришни свет смо една велика породица. И ние тешко доći до такве информације. Просто пријатели су ме повезали са фестивалом у Битолју и врло смо се лако договорили да дођемо овде у жири. Ми, као што знате, у Београду, у Земуну, имамо међународни фестивал пантомиме и монодраме и много пута сам учествовала у том фестивалу, било као автор монодраме, јер сам драматург по професији, било са друге стране у жирију. И тако је моје место на овом фестивалу више мање природно. Так, значи, вие сте не само драматург, туку и театролог и театарски критичар, што значи дека буквално театарот е ваш предизвик, професија? Јесте, позориште је читав мој живот. Просто све чиме се бавим има везе са позориштем. У телевизији Србије уређујем проекат који се зове ТВ Театар, значи снимамо и чувамо позоришне представе. На факултету предајем драматургију, позоришни сам критичар и театролог, координирам у Институту за медитеранско позориште за Србију 24 медитеранске земље, тако да се заправо све врти око позоришта, а и пишем драме. Господин Јолевски, кај вас се врти околу театарот, нормално, постојано? Меѓутоа, еве, јас нема да биде тоа клише прашање како вие стигнавте до овој фестивал во жирито, туку едноставно за многумина кои може би и не знаат. Вие сте битолчанец по потекло. Точно. Така. Па ќе стартуваме од тука. Кога, кој дел од животот го поминавте во Битола? О, во Битола јас сум роден на улица Кирил и Методи. Сега живеам Славко Лумбарко. Моите родители се тука и многу сум среќен за тоа што бев дел од фестивалот на монодрамата, бидејќи можев една седмица да поминам со моите родители. Бидејќи сум многу често на патување, зафатен, живеам во Скопје, во друг град, и имам навистина ретка можност да бидам почесто во Битола, така што оваа седмица имав две убави линии на живење. Едната беше, се разбира, и главно фестивалот, каде што можев да видам прекрасни представи, можевме да се дружиме со нашите пријатели од Србија, Украина, Русија, и да гледаме, се разбира, представи од различни страни на светот, таа е едната линија, а другата да се видам со моите родители, роднините, малку да поразговарам, така што целосно задоволство. Така, вашата линија со фестивалот на монодрама не е готинава прв пат и не е како член на жири. Вие сте во едно и добитник на Гран При наградата на овој фестивал со електроенцефалограм. Јас се уште ја паметам овацијата на публиката за таа представа и знам дека понатаму беше изведувана и како поголем проект и понатаму. Значи, кој е вашето лично врзување за таа представа и баш за таа награда? Па, представата електроенцефалограм е направена во продукција на мојот театар Квартет, во копродукција со Македонскиот народен театар. Јас учествував пред 6 години на 10-тото издание на фестивалот на монодрама во Битола и сум многу среќен затоа што ја добив Гран При наградата и сум единствениот македонец кој што ја има добиено на овој фестивал таа награда.
Тоа од една страна изборува за исклучително сериозниот пристап на жири комисиите кога се работи на жирирање или доделување на награди, се држи навистина едно високо ниво на компетитивност на самиот фестивал и се разбира сериозен пристап до толку што тие представи кои што овде ги освојуваат наградите имаат можност да бидат представени на други фестивали на монодрама и таму да се верифицира наградата или да се верифицира признанието за учеството на овој фестивал. Со представата Електроенцефалограм во овие неколку години имав можност да учествувам на различни фестивали во земјава и во светот и да добијам награди токму за оваа монодрама. Така што фестивалот во Битола е исто така и можност учесниците да бидат представени пред други култури, пред различен театарски свет, пред различна театарска публика и се разбира професионалци кои ќе ги оценуваат овие представи и животот на актерот или актерката која што учествува навистина може да се разубави бивајќи представен на различните театарски сцени. Господја Бошковиќ, веќе сите театролози се согласуваат дека монодрамата е еден од најтешките видови на едно театарско представување затоа што актерот мора да ја држи таа тензија меѓу него и публиката постојано, значи тоа внимание во фокусот час, час и половина, зависно од должината на представата. Вие како учесник еве во голем број на жирија и така натаму, како ќе го оцените еве го ова годинешно? Вие претпоставувам сте прв пат овде во овај фестивал и како, да, како е вашиот поглед еве целосно на целиот фестивал за монодрама? Тоа е, мислим, врло чудно да се ја по први пат налазим у Бителју, с обзиром да се веќе 30 година бавим позориштем, а Битолј е една светла позоришна тачка на карти региона. Како сам рекла на једној од наших прес-конференција, Битолј је заправо театрополис. То је град који је јако познат по свом позоришном животу. Осим што просто има много историје овде као такве, има много историје позоришта. Долазеќи овде, ја сам била врло узбуђена, зато што је монодрама некако жанр који је не само тежак за извођење и захтеван за гледање, него је и жанр који је јако близак литератури. Тако да, много тога човек уопштено сазна из једне монодраме, из једног доживљаја који глумац поклони гледаоцу, па сам се питала шта ће овај мој боравак и овај мој рад у овом жирију проширити у мом собственом, како уметничком, тако и личном искуству. И заиста, сутра када кренем из Битоља, одлазим богатија за много тога. Пре свега за едно дивно дружење, како са дирекцијом фестивала, која је заиста импресивно. У једном тешком тренутку, ми смо дошли у време избора овде, догодио се фестивал у време избора и то је увек тежак тренутак за организацију. Како је за колеге из медија тешко да прате све, тако је и за организацију тешко кад се у животу људи догађа нешто тако важно и тако драматично да држи тензију на свом уметничком плану, јел? Мислим да је дирекција фестивала то изузетно урадила. Ми нисмо осетили ни најмањи поремећај, зато што се просто на плану историје догађало нешто друго. Све је функционисало савршено, представе су све одржане онако како су предвиђене и заиста захвалјујем на тој дивној организацији, на једном дивном пријатељству које смо успоставили како ми у жирију који смо позоришни свети и самим тим и нека врста позоришне породице, јел? Тако и са дирекцијом фестивала за коју сам потпуно сигурна да се сад нећемо тако лако погубити. Ја сам предложила и мислим да је то некако интересантна идеја да умрежимо фестивале монодрама на овом нашем регионалном нивоу. Тако да се просто мало помажемо у тим информацијама ко шта игра, ко где побеђује, да можемо сви да видимо све. Jer zapravo
to je priča o svima nama i mi svi govorimo ono što nas se duboko tiče, a nas u ovom regionu se tiču slične stvari. Tako da videla sam veoma zanimljive predstave, rekoh kao i pisac monodrama. Ja sam napisala monodramu koja se tiče kraljice Marije Karađorđević, to je poslednja kraljica Kraljevine Jugoslavije, koja je bila veoma nesrećna i kao žena, i kao majka, i kao kraljica, deo jedne tužne emigrantske porodice, i 20 godina već naša velika glumica Ljiljana Stjepanović igra tu monodramu. Tako da i sa jedne i sa druge strane znam težinu tog žanra, i kao žiri i kao autor monodrame. Tako da mislim da sam ono što sam ove godine videla u programu festivala monodrame, videla neke izuzetne glumce pre svega, a i neke priče koje su, Boga mi, proširile moje iskustvo. Pa tokom to je monodrama, Tanili Price nosi odredeni čovečki prikaz nivo vo sebe. A pozorište uopšte to nosi. Tak. Međutim, vo počesto vreme nekako klasicizmo se napušta, pa se nosa tije što poveke na scenata tije životni prikazni. Vam kako žiri, gospodine Jolevski, eve, imavte možnost, znači, da se sočite so 12 različni predstavi od različni žanrovi, od različni krajišta. Više li teško jednoglasno da se donese odluka? Pa kako što kaže i predsedateljkata na žirito, Mimi Tanevska, seko je žiriranje isključitelno teško, posebno доколку има представи или репертуар на самиот фестивал кои што се добри и во потполно различни форми. Ова жири со нашега зборуваме со моите 4 дами кои што секојдневно гледавме, по 3 представи. Имавме тешка задача да видиме која од дадените естетики во оваа монодрамска форма ќе треба да биде победник. И навистина е многу тешко и многу комплицирано. Се обидовме секоја представа да ја анализираме до последен детал, да ги компарираме во зависност од нашите, се разбира, субјективни ставови за тоа како ние го поимаме театарот и колку таа естетика што е понудена ги возбуди и нашите сетила, а предпоставуваме и сетилата на гледачите. Имавте ли малку така конфронтација околу одлуките, што е нормално кај секоја жири на некој начин? Па би рекол дека конфронтација немавме, но имавме големо залагање за собственото гледање на одредената естетика. Се разбира, не можевме докрај во секој момент да се согласиме за тоа што е добро и што не е, но секогаш во жирирањето постои аргументација и контраргументација, и во зависност од напливот на емоција и енергија која што беше дадена од страна на уметниците, ние едногласно донесовме одлука за наградите на овогодинешното издание на фестивалот на монодрама. Така што се разделивме со чувство на праведност, се разделивме со чувство на вистински донесени одлуки, во однос се разбира на умот што ова жири во ова издание го има. Така што им честитам на уште еднаш преку вашиот медиум на добитниците на наградата и се надевам дека и тие сте се среќни, но и битолската публика која што навистина во овие изборни денови и во овие услови, во ова врнежливо време како што беше оваа недела, ги посетува представите, имаше навистина голема посетеност и ќе бидат среќни заедно со нас со наградите што ги додели. Секоја година е ново искуство, тоа и самите го кажавте, вие носи нови позитивности, нови, ако не и друго, барем работи кои што се учат за во иднина, и секако се, да речам, секоја издание си има свој печат. Јас би завршила тука за фестивалот за монодрама, вашето присуство да го искористам и за дел од вашата работа, секој поединечно. Господе Бошковиќ, онај момент кој мене во моментов ми е, да речам, интересен од вашето делување, вие го споменавте, дека како уредник на драмската програма, во моментот се трудите да го архивирате како национално богатство цело на театарско
да речем, прикажување на представите во Србија, да го зачувате за идните поколенија како нешто што значи баш национално богатство. Колку е тоа потребно за еден народ? Тоа е наравно неопходно, као свака културна баштина. Оно што се не чува, то се заборави. А наручито е позоришна представа, уметничко дело које јако кратко траје. Ви гледате једну значајну позоришну представу која има велики одјек у историји уметности или уопште у историји једног народа и једне нације, можда једно или две или три сезоне и онда се она више не игра. Уколико kad mi kao medijski javni servis ne bismo imali tu misiju da sačuvamo tu predstavu, ona bi zauvek bila zaboravljena. Znači, sva ta poruka, sve te teme koju nosi ta predstava otišle bi prosto u zaborav. Na ovaj način mi formiramo jednu istoriju pozorišta koja će možda za 20-ak godina da kaže našim studentima, našoj deci, našoj omladini, kakvo je bilo pozorište u ovom trenutku, a kako kaže Duško Kovačević, pozorište potkazuje život. Znači, pozorište daje odgovor na veoma teška životna pitanja, kao filozofski žanr. I utoliko je bitno da znamo kakva su bila pitanja i kakvi su bili odgovori u ovom trenutku. Svojim studentima i uopšte svojim saradnicima u televiziji sa kojima radim tu tešku misiju snimanja pozorišnih predstava, uvek kažem, kako bismo znali kako je igrao Milivoje Živanović da nismo snimili Jegora Buličova 60. godina u Jugoslovenskom dramskom. Prosto to je nešto što je nezamenjivo, to je neki duh vremena koji nam daje taj benefit da možemo da zabeležimo zauvek, da sačuvamo nešto što je tako kratkotrajno pod pozorišnim svetlima kao što je pozorišna umetnost. Moram da kažem vašim gledalcima, prosto onako kao što bih rekla svojim gledalcima, da ja sam dobila Zlatni beočug za doprinos uopšte pozorišnoj kulturi isključivo za očuvanje pozorišne baštine koju čuvamo u arhivu Televizije Srbije. Da, to je odlična rabota. Ebe, изминатите месеци и кинотека на Македонија, нели се обиде да ги сочува и реставрира филмовите на браќата Манаки, кои што се баш за нас од клучно значење, особено за Битол, особено за цела македонска, па и балканска кинематографија, нели се тргнало од нив и така и театарот, претпоставувам дека сите тие работи... И можда, извините да кажем просто гледаоцима кои прате вашу телевизију да to nije reklama jer je u pitanju velika kulturna misija. Svake nedelje uveče, kao što ćemo i sledeće nedelje uveče, na satelitu mogu da prate poneku od pozorišnih predstava koju oko 9 uveče mi prikazujemo i koje su zaista najbolje od najboljih. Pa, prethodne nedelje smo prikazali Hedu Gabler, Narodno pozorište u Beogradu, a ove nedelje ćemo, sledeće nedelje uveče, prikazati predstavu koja je prosto obeležila sezonu Jugoslovenskog dramskog pozorišta u Beogradu, zove se Rođeni u Ju, i tiče se ličnih ispovesti velikih glumaca koji su veliki deo života proveli u bivšoj domovini. Od Predraga Edusa do Mirjane Karanović, predstava je nagrađena mnogim Sterinim nagradama, što je najveća kod nas pozorišna nagrada koju i gospodin Jolevski ima. I toplo preporučujem da prosto i vaši gledaoci koji se interesuju za pozorište proprate taj naš ciklus kad je već na satelitu. Jer mi imamo veliki program i na satelitu, naravno. Pa imamo možnost ne vidjela od Jugoslovensko dramsko da ga vidimo i u Bitola na Šekspir festivalu. Da, i Bea, da. Još uvek smo mi isti kulturni prostor. Gospodine Jolevski, vi niste samo akter, vi ste i režiser. Moram da prašam, иако е тоа неблагодарно прашање и не може да се направи споредба што е тоа што ве влече и кон режисерството, значи дали е повеќе актерство во прашање или режисерство, меѓутоа сепак морам да прашам од каде вашиот мотив за тоа да се пробате како режисер, па да направите и големи успеси, нели во Санкт Петербург поставивте представа и така натаму, значи може ли да се најде допирна точка во вашата работа и како вие ја правите допирната точка меѓу режијата и актерството? Допирната точка е театар. Сакам да го гледам театарот од различни агли. Така. Сакам да бидам во постојано истражување.
имав можност на во различни периоди од мојот живот да се бавам со различни погледи на театарот. Но она што е главно, основно и неприкосновано, тоа е моето актерско живење во театарот. Најголемата возбуда што ја имам е кога сум на сцената како актер. Но од друга страна, исто така, не сакам да бидам само еден елемент од мноштвото елементи кои ја создаваат хармонијата или амалгамот на театарот. Мојата голема обсесија исто така е да се продуцира одредена театарска представа во организационен од една страна смисол, но од друга страна исто така пристап кој што наметнува одредена форма која што ќе може да помогне на режисерскиот концепт и актерската игра да се дојде во истражување или до резултат по пат на истражување. И токму заради тоа во мојот театар, театарот Квартет, поставувам дела или поставувам теми кои што немам можност да ги правам во националните куќи. Кога сум во театарот како актер, тогаш учествувам во големите продукции кои што националните куќи ги поставуваат, без многу голема можност својата естетика да ја промовирам само низ актерскиот код. На овој начин, правејќи го концептот на одредената тема која што мене ме интересира, влегувам во возбудата на лабораториско истражување и можност да влегувам во сфери кои што ми се непознати. Така што токму тоа е мојот порив да се бавам со режија и да се бавам со продукција. Има некои... Потешко ли е во денешно време да се биде актер или продуцент? Имајки ги вака во предвид сите и економски услови, и состојба на пазар и се што е... Па, едноставно нема лесно. Так. Се е тешко. Од друга страна пак, се е преубаво. Се е преубаво. Да се пројде низ одреден процес, тоа значи да се има, да се носи бремето на носење на тој процес, но колку е посилно бремето, колку е потежок патот кој што се проаѓа во тој процес на истражување, толку е поголема убавината и задоволството од минувањето на патот во тој процес. И во театарот ние токму со тоа се бавиме. Се обидуваме одредена тема да ја земеме и да ја погледнеме низ нашата визија, низ нашиот светоглед. Ја гледа ли публиката низ вашиот светоглед? Па тоа е секоја интенција на секој уметник, така. да публиката да види низ прозорецот што тој уметник го отвара. Еве, нема да се вратам на фестивалот, бидејќи некако го затворивте тој прозорец. Да. Словно нема проблем, но, да, тоа е повод. Но она што Драгана го прави во својата работа, сакам да кажам дека е исклучително важно, дека театарот е уметност на мигот. Она што ќе се случи на сцената може да остане само во срцето на гледачот. Но тоа може да трае, да речеме, некаде 100 години, ако речеме дека еден човечки век би можел да трае 100 години, и може да прерасне во раскажување, да преиде во една форма на чувството или емоцијата што гледачот го добил, гледајќи ја театарската уметност, може да преиде во прераскажување, значи како некоја наративна форма за чувствувањето што го добил, гледајќи ја одредената представа. Но имаме можност сега во ова време во кое што живееме, електронски тоа да се запише, па како информација да може да биде пренесено на другите генерации. Но главната возбуда, гледајќи ја театарската уметност, е сепак присуствувањето на мигот на презентација на театарската уметност, и не постои поубаво чувство од моментот кога актерот како медиум или свештеник стои пред гледачот или верник, и тој спој, сметам, дека е убавината на
sledenje na teatarskoj umetnosti. Tačno je, mi i nemamo tu iluziju, mi koji snimamo pozorišne predstave vrhunskom tehnikom, da možemo da prenesemo tu emociju koja je isključiva između živog glumca i živog gledaoca. Vi nemate tu vrstu uzbuđenosti kad gledate pozorišnu predstavu, dobijate informaciju o njoj, ali glumac je uvek jedna emotivna transmisija između kosmosa i gledaoca. Tako da toga u elektronskim takozvanim hladnim medijima nema. Samim tim kad priđete u krupni plan u snimanju, vi više niste u pozorišnoj predstavi. Ali ta sama informacija je dovoljno dragocena da prosto zaboravimo da to nije pozorište ono za kojim mi patimo. Se razumemo. Sakako da ve prašam, gospođo Bošković, za eto vi jeste bili i mnogo pati organizator na festivali, na teatarske predstave, međutim momentot na toa čuvstvoto na festivalite je mnogo poinakvo od koliko koga teatarska predstava se odigruva na jedan redoven repertoar. Ko je porivo tebe da se pravati, kolikava je potrebata na jedan ansambl da bide del od nekoj festival? Ta je priča veoma jednostavna. Znate, postoje predstave koje su jako dobre u repertoarskom smislu, zato u jednom pozorištu, u repertoarskom pozorištu, zato što dobro drže balans jednog repertoara. Prosto ja sam dramaturg, pa uvek vodim računa o tome kako se formira jedan repertoar da bude zastupljeno sve što treba na njemu za gledaoca. Međutim, te predstave nisu uvek, jel tako, nisu uvek festivalske predstave. Točno. Da bi predstava bila festivalska, ona mora da ima još jedan kvalitet. Znači, ona mora da govori ne samo o sebi samoj kao umetničkom činu, nego i o pozorištu koje je stvara, a i o društvu u kome nastaje. Znači, mora da ima jedan širi značaj da bi bila pozorišna predstava koju predstavljate na jednom od festivala. Tako da pozorišta koja su dobro vođena i dobro organizovana uvek imaju ciljano nekoliko festivalskih predstava koje mogu da nose prosto duh tog pozorišta kao univerzalniji nego bilo koja druga predstava na tom repertoaru. A sa druge strane, kod nas u Srbiji, pa mislim i šire, da je umetnost veoma metropolizowana i da se ona događa u velikim centrima, tako da pozorišta koja nisu u tim velikim centrima mnogo teže i mnogo ređe dođu u situaciju da ih vide drugi ljudi. Zato ti mnogobrojni festivali, kojih je možda više nego što treba, ministarstvo uvek ima tu repliku da je više festivala nego što je potrebno, oni služe upravo tome da pozorišta iz unutrašnjosti, neću da kažem iz provincije, jer je provincija duhovna kategorija, jel? A ne geografska, pozorišta van velikih centara, tako dobiju priliku da u jednom trenutku pokažu ono što rade, da budu viđeni i da vide druge. Utoliko mislim da su ti festivali važni za nas, pozorišni svet, a i za publiku koja nema uvek priliku da ode u neki veliki centar i da vidi ono što vidi na svom festivalu. Pogledajte na primjeru Bitolja kako je fantastičan taj Šekspirovski festival, kako je fantastičan festival monodrame i koliko u stvari ne samo da se mi među sobom vidimo kao predstave, nego publika vidi nešto što inače nikad ne bi imala priliku da vidi. Mislim da je to velika kulturna misija. Festivalite, po princip, se instituciji koji što se isključitelno važni. Među drugo, to zradi to što vodat dve silni linije. Jednata je promocija na drugi kulturi, koji što preko teatarskata umetnost doađa do možnost da je promovirat svojata zemlja, svojata nacija, svojot jazik, kultura, umetnost, a od druga strana publikata, kada što se slučuje festivalot, da ima možnost ne samo da gi vidi tije predstavi, tuku da napravi reciprocitetna sostojba predstavata od zemljata, koja što ja prima ta kultura, da može da isprati isto taka svoja predstava vo druga zemlja. Tako što to je reciprocitetna razmena na
на културни искуства преку театарската форма е исклучително важна. Секој фестивал си има некаков свој идентитет, како што е фестивалот на монодрама, тоа е специфична форма, една од најтешките форми, актерски форми на изведување, бидејќи се лимитирани елементите на театарска презентација, како што е Шекспир, значи еден автор, кој што е најголемиот автор во светот, наизведуван, но кој што бара најчесто големи ансамбли, голема продукција, специфичен пристап од режисерски и продукцијски аспект. Има фестивали на нови форми, има фестивали на летни фестивали, има камерни фестивали. Значи, секој фестивал е исклучително или на национална драма, значи, промовира различни сегменти и различни естетики. Разноврсноста на тие фестивали, или единствеността на тие разноврсни фестивали е од една страна интернационалниот или глобалниот код на промоција на таа уметност и се разбира колку повеќе има фреквенција на одредена продукција низ различни фестивали, толку е помоќна таа институција и го има својот растеж, меѓу другото, како што е Битолскиот народен театар. Неизбежно со вашето име мора да се поврзи фестивалот Охридско лето, каде што сте вие долго години селектор на драмската програма. Тоа пак барајте еден специфичен вид. Вие треба да задоволите една поинаква форма, со еден поинаков вид на публика и не толку центрирана и фокусирана како што се ваквите класично одредени фестивали. Дали е тоа монодрама, самите ги набројавте жанровите. Фестивалот Охридско лето е една лепеза на понуди, значи од сите аспекти привлекува големо внимание и токму како селектор, колку ви е вас лесно или тешко или колку ви е одговорно да се најдете во тој процес да изберете представа која е одлична за публика, која е треба да биде представена па и од домашни, но и од надворешни, да речам, рамки. Навистина пред вас, според мене барем, задачата е многу тешка и одговорна. Како се снаоѓате ве во таа улога толку години? Па, деве, осма година веќе го водам фестивалот Охридско лето, драмската програма на фестивалот. Тоа е еден од најголемите, не, еден најголемиот македонски фестивал, летен фестивал, кој што трае 40 дена и кој што во својата програма има импутирано и драмска програма, која што е големо, како да речам, задоволство да се работи. Јас почнав на Охридско лето како актер во 86-та година и мојата кариера всушност ја започнав токму премиерно на Охридско лето со представата Ништо без трифолио од Русомир Богдановски во режија 86-та година, во режија на Слободан Унковски, продукција на Македонскиот народен театар во предворијето на преубавата Света Софија. И не мислев тогаш дека некој ден во мојот живот ќе ја креирам драмската програма. Тоа е фестивал кој интернационален и летен. Се обидувам програмата да биде секогаш различна, но столбот или стожерот на тој фестивал е класиката, бидејќи е базиран или оформен како фестивал каде што класичната музика е доминантна. Исто така јас се обидувам драмската програма да биде барем 80% од програмата класиката да провејува низ фестивалот. Се разбира, се обидувам да донесам представи кои што ќе ги задоволат вкусовите на различната публика, бидејќи се работи за летен фестивал, да бидат претежно класика, каде што провејуваат, да речеме, комедиите како што се Сон на летната ноќ или Чехов, драмска форма која што во неговата суштина ја има и комедијата, па го имаме Голдони на репертуар,
различни представи од различни естетики, но кои што ќе бидат адаптирани посебно за амбиентален простор. Да. Знам дека е многу рано, меѓутоа има ли шанса кога да слушнеме во кој фокус сегодинешниве насоки ваши? Да, можам да кажам само бидејќи тоа ќе го ставиме за пресконференцијата што Плитско лето ќе направи, ќе оставиме за малку подоцна, не предоцна, но малку подоцна. Сакам само да кажам дека Охрид е навистина преубав. Битолчани се многу често на Охридско лето, бидејќи е само 80 км од овде, може да се отиде и да се врати, не мора да се биде на летување. Често се случува, да. Значи да се отиде во Охрид да, само за представа, да. Или за одреден концерт, тоа го и правиме, се собираме и да, да, така да се посетени не само од Охриѓани и од тие кои се наоѓаат таму, туку и целиот регион. Токму тоа е и улогата на фестивалот, со својот репертуар да може да влијае во фреквенцијата на луѓе и привлекување на гледачи на големите фестивали. Само да кажам дека на Охрид ние работиме на повеќе сцени, представите се изведуваат на различни простори, кои што се од различни периоди во цивилизацијата и во историјата на Македонија. Го имаме античкиот театар, како што е во Битола Хераклеја, така го имаме античкиот театар во Охрид, каде што 3000 гледачи можат да гледаат представи, Света Софија, 400 луѓе, каде што некогаш од зависи од квалитетот на представата доаѓаат и до 800 гледачи, па тука е и предворието на Свети Климент, школото, еден фантастичен простор, новоформираната сцена во музеот на вода. Така што Охрид со своите убавини навистина има можност да ги прими, уметниците од целиот свет и да им покажат на охридската публика или публиката која што во тој момент е во Охрид дел од својата висока уметност. Господин Бошковиќ, вашето присуство, иако како прашање може би неблагодарно, меѓутоа мене ми е секогаш интересно да ги прашам гостите, кој е ваше театарско љубимче? Овде, ново? Па, не само ново, е воопшто, еве, меѓу, да речиме, меѓу сите фестивали кои вие сте дел од жири, дали имате нешто посебно што мора нешто да има кое виете на срце? Па, ми кои дуго живиме у позоришту, смо просто прошли много фестивала. Ми смо сада у припреми Стерино позорија, која почиње краја маја. То е фестивал домеће драме и позоришта и наравно да сви дубоко у њему учествујемо, али то је просто питање неке наше националне баштине, па не постоји нико чије љубимче није Стерино позорје, јел? Али ја лично некако највише волим фестивал комедије. Ми имамо дане комедије у Јагодини, којима сам ја у неколико наврата била селектор, pošto, kako govorim često mojim studentima, mainstream naše domaće srpske dramaturgije je komedija. Tak. Od jel, tak, Trivkovića tak. Preko Sterije, Nušića do modernih komediografa, Duška Kovačevića i ostalih, to je prosto nešto što je nama u nacionalnom genu. I onda ja volim da pratim to kako se jedna komedija menja u duhu vremena, jel? Jer komedija uvek mora da označi neke duboke moralne probleme da bi ih ismejala i da bi ih popravila u krajnjoj liniji, jel? I onda svako vreme ima svoj vid neke nove komedije na stare teme. Teme komedije su od antičke komedije, od Aristofana pa nadalje iste, jel? I danas kad savremeno pozorište na njih daje komentar, taj komentar potpuno drugačiji nego što je davalo pozorište u drugo vreme. Mi smo ove godine u Srbiji u godini Nušića, 150 je godina od rođenja našeg velikog komediografa, najvećeg našeg komediografa, i mi to, ja mislim, dostojno i obeležavamo. Tako da
evo u godini komediografa ja se zalažem za komediju kao za žanr koji ne samo da publika najviše voli, definitivno najviše voli, nego najviše toga može ozbiljnog da se kaže kroz komediju. Komedija je zapravo samo preobučena tragedija. To je jedna od najsilnijih i najteških deformi, a Nušić za Bitolčan je isto tako važan, bidejki toj beše konzul. Ovo je konzulski grad. Frizulite, da. Čak je mnogo i u njegovoj literaturi ostalo traga o tome kad je bio konzul u Bitolju. Tak. Za kraj, za vas prašanje, gospodine Jolevski, što sledno od vas se očekuje? Na što rabotite? Pa, vo momentov, еве завршува, го имавме доделувањето на наградите на фестивалот на монодрама. Предстои додефинирање или завршување или започнување на реализацијата на Охридско лето, на, на 54-то издание на Охридско лето. Се разбира во мај, сега треба да почнам да работам во мојата матична куќа, Македонскиот народен театар, Орестија, во режија на Жолдак, еден од најекстремните украински режисери, кој што е верифициран како, како верифициран лудак, или човек кој што носи... Во позитивна смисла се разбира, кој што носи неверојатна енергија и специфична естетика на европските фестивали, и тоа е представа која што веројатно ќе биде представа која што ќе посетува доста фестивали вон, во Македонија и вон Македонија. Тоа треба да се работи до летото, потоа премиерното издание треба да биде на почетокот на театарската сезона. Доаѓа и друг режисер Иван Поповски. Ете, тоа е една од очекуваните работи што треба исто така да ги работам. Во подготовка сум за нова представа во театар Квартет, што ќе ја режирам и продуцирам. Го имам мојот репертуар во Македонскиот народен театар, кој што сум секојдневно во театар од, како да речем, од почетокот на денот па до крајот. Некако животот се сведува токму на тоа театар, театар да, од различни агли, но... Од премиера до премиера и морам да кажам дека сум во животот многу среќен за тоа што ја имам можност да се бавам со нешто што многу го сакам и нешто што ме обседнува. Тоа е заиста така, велика привилегија. Така. Па да, бете, ќе бидам искрена, јас сум среќена што ви имав во оваа емисија. Хвала. Во мотиви ми е драго те што поразговаравме со вас на овие теми. И едноставно ви посакувам секој во својата област и натаму да бидете успешни, да го работите пред се тоа што го сакате. Не. И се надевам дека наскоро, повторно, за некој убав повод ќе се видиме во Битола. Наравно. Ви благодарам уште еднаш. Хвала. Благодарам за поканата. Почитувани гледачи, тука е крајот на уште едно издание на емисијата Мотиви. Ви благодариме за времето кое што го издвоивте да бидете дел од оваа емисија. Се гледаме повторно следната недела во истото време, а вие следете ги и нашите репризни изданија. Пријатна вечер.